Нова несреќа во рудникот Тораница, двајца рудари повредени при одрон. Едниот, поради сериозноста на повредите, е пренесен на лекување во Клиничкиот центар во Скопје, а другиот е задржан на лекување во Крива Паланка. Според пријавеното, лицата се здобиле со повреди при вршење на ископ во рудникот, каде се одронил материјал руда. Извршен е увид на местото на настанот од страна на полициски службеници, трудов инспектор, државен рударски инспектор и претставници од рудникот. Стои во информацијата од МВР. За два месеца ова е втора несреќа во рудникот Тораница. Претходно, на крајот од август, во овој рудник загина 55-годишен рудар, исто така при одрон. Засега нема детали од истрагата за овој случај, а во јавноста не се познати причините за одронот. Инвестициите во безбедноста на рударите и подобрување на условите за работа беа еден од главните приоритети кои ги истакна бугарскиот концесионер Минстрој, кој пред две години го презеде управувањето со Тораница и со рудникот Злетово во Пробиштип. Од 2016 година досега никој од надлежните во Крива Паланка и Пробиштип не излезе во јавноста да кажат колку Минстрој инвестираше во подобрување на условите за работа и во заштитна опрема за рударите во Злетово и Тораница. Инаку во двата рудника пред стечајот работеа околу 1000 рудари. Колку од нив повторно се вратени на работа, исто така нема информации.